Нивните планови што ги имаат 2001 за освојување на територија и отцепување, согласно нели онаа карта што имаат за голема Албанија, тие еволуираа кај нив, дека има прилично прости, неедуцирани и корумпирани македонски политички елити и дека они на тој начин, на кој што се главната карика во власта секогаш, они може да ја контролираат цела Македонија. Министер за финансии имаат ли? И контролираат парите. Пенетрација во судство, обвинителство и така натаму. Главните стратешки проекти Бехтел, ЕНКА, МЕНКА контролираат они. И што има он за потреба да ја двои Македонија пола кога има цела? Он не може да прогласи утре спојување во голема Албанија, да дигне знамења. Он нема потреба, зашто ти гледај фактичката состојба. Газди се. Во Македонија, мислам, нека се газди. Неспорни.